Кардиолошкиот центар во Охрид за прв пат во земјава ја воведе новата метода за третман на периферна артериска болест. Кардиологот Манчевски посочи дека станува збор за значаен чекор во развојот на установата. Во рок од два месеци во нашата установа се воведе уште една нова процедура, директна артериска тромбоентеректомија, ротациона на крвни садови изразито калцифицирани, пошто нашите пациенти се генерално со изразито калцифицирани периферни артериски крвни садови. Ова е метода која што за прв пат се воведува во Македонија и ево за прв пат во нашата установа. Во воведувањето на методата значајна улога има и меѓународната соработка, особено со клиничкиот центар во Белград. Воведуваме една нова модерна процедура која не се работи ниту во сите европски центри. Ќе имаме три пациенти, што е сосема доволно оваа процедура да се воведе во стандардната клиничка пракса во болницата во Охрид и се надевам дека истата ќе заживее и ќе продолжи да се спроведува кај повеќето пациенти. Директорката на болницата Теговска истакна дека со оваа процедура кај пациентите се подобрува квалитетот на животот, се минимизира потребата од хируршки интервенции и се спречува инвалидитетот. За 2026 година ни се одобрени воведување на пет нови процедури со 40 интервенции, за што ни е одобрен буџет од 6 милиони денари за набавка на скапиот потрошен материјал за воведување на овие интервенции. Сето ова е признание на постигнувањата и поддршка за натамошен развој на нашата болница. Инаку во текот на оваа година новата метода ќе се примени кај седум пациенти, а се очекува бројот да расте, имајќи предвид дека Охридскиот кардиолошки центар е водечка установа во третманот на оваа болест и прима пациенти од целата држава. Нина Аритоновска, Сител телевизија.